Повардарската епархија во текот на целата недела го одбележува големиот христијански празник Велигден. Од Велики понеделник па се до недела на самиот празник, во храмовите во Велес се одржуваат низа богослужби во утринските и вечерните часови. Денеска се одбележува Велики четврток. Велики четврток со божествена литургија на Свети Василий Велики. После тоа се прави општ маслосвет за здравје на целиот народ во нашава епархија и општо на целиот македонски народ. Вечерта се чита 12 страсни евангелија. Вечерта исто така се изнесува и крстот, каде се положува во црквата со распнатиот Христос. Утре сабајле се часовите, вечерта е погребението, сабота наутро литургија се служи, Василева литургија за постари луѓе, за мајки со дечиња што треба да се причестат, вечерта воскресение. Митрополитот Повардарски вели дека чествувањето на Велигден годинава нема да претрпи многу измени. Се очекува најмногу посетители во храмовите традиционално да има во сабота вечер.